Во северната хемисфера на земјата на која и припаѓа и Македонија, од утре започнува астрономската пролет, а утрешниот ден, 21 март, ќе биде првиот ден во годината со еднакво траење на сончевиот и лукниот период во денот. Пролетот ќе започне денеска во 23 часот и 45 минути и ќе одбележи пролетната рамноденица, односно моментот кога замислената линија на сончевото патување по небото ќе го пресече небесниот екватор, односно проекцијата на земјиниот екватор на небото. Секако според астрономското или календарското сметање, важно е и оно метеоролошкото, со кое за жал не се поклопува секогаш. Следната рамноденица ќе се случи на 22 септември, кога на северната хемисфера ќе започне есента, а на јужната пролета. На 21 јуни вообичаено ќе го имаме најдолгиот ден во годината, односно најкусата ноќ. Од овој датум па се до 21 декември денот ќе почне да се намалува, ноќ да се зголемува. Инаку првиот пролетен ден во Кочани, Виница и другите општини во Кочанската Котлина го карактеризираат сончево и топло време, со температури над просечните за овој период од годината. Метеоролозите најавуваат пролетно време и во наредните денови.